Од година во година сѐ повеќе се зголемува годишната просечна температура, што е предизвикана од ширењето на озонската дупка која е причинител за климатските промени. Сведоци сме дека во месец декември, на само два-три дена пред завршувањето на годината, температурите во текот на денот се искачуваат и над 10-тиот степен Целзиусов, што негативно влијае на целокупното здравје кај метеопатите, а особено овие промени ги чувствуваат граѓаните кои се во години, односно пензионерите. Што мислиме? Не смееме никаде никој да излази. Се мора дома да сме, като затворени, и како влијае? Се живо боли, коски, колена, кичма. Сигурно од времето ле, од години ле, од годините ле, од здравјето ле, од тоа е. Мора да внимаваме, Боже ми, се маски, се шалове. Не смееме да излазиме, се некои не ги е страх, ние тие постарите по се плашиме. Па, сигурно дека да, дека има негативно и реуми, и бронхити, и тие работи од таа маглата. Има многу пореметење. Па, поголема температура. Па има, веројатно дека и притисокот не е баш добар. Дијабетес, крвен притисок се само дел од хроничните болести на кои негативно влијае големата разлика меѓу ноќната и дневна температура и, како што велат пензионерите, имаме проблем со шеќерот или притисокот, а најголемо влијание има токму променливото време.